Почитувани, срамно и недолично е Оливер Спасовски, наместо да ја работи работата за која што е платен со пари од граѓаните, да се фокусира на лиферување на невистините информации преку порталите кои шират нарачки, кои шират лаги по нарачка на СДС. Скандалозно и потценувачки кон граѓаните да се помисли дека случајот со сквернавењето на православните гробишта ќе се заташка со нарачување на лажни вести преку порталите на СДС. Не, господине Спасовски. Никој од ВМРО-ДПМНЕ нити го нарачал, нити учествувал во сквернавењето на гробиштата. Пренесете им го тоа на вашите блиски портали. Самата помисла на вакво нешто покажува колку монструозно и извитоперено размислувате вие и световите под ваша контрола. ВМРО-ДПМНЕ бара Оливер Спасовски наместо со срамен политички пиар да се зафати со вистинската работа и да ги открие сторителите на подмолниот вандалски чин во кој што беа осквернавени тридесетина православни гробови во Љуботен. Граѓаните сѐ повеќе се вознемирени и очекуваат одговор на прашањето: кому му пречат православните гробишта во селото? Со секој изминат ден се зголемува сомнежот дека сторителот на тој грозоморен чин е заштитен од некого. Доколку полицијата, предводена од Оливер Спасовски, нема капацитет да ги открие сторителите на едно вакво дело, и доколку полицијата не може да го гарантира мирот и безбедноста на жителите на Љуботен, тогаш прашање е за што е способна. Ви благодарам.